Информациите стигнуваат до вас. Еден ден кога ќе остарите, тоа сето што ќе го чуете денеска, ќе го доживеете и ќе видите оти сме биле во право, што сме толку емотивно надразнати. Симпатичниот дедо Џеват е најпозитивниот човек кој ќе ви раскаже за староста, како нормален дел од животот, како што вели, сѐ што ќе проживеете не смее да ве плаши. Многу е важно да лицето, личноста да престани да мисли на староста, него да мисли оти и стариот е способен за сѐ. Џеват и сопругата Цвета се заедно во домот. Тука прославиле 50 години брак. Тој е од Кавадарци, а тетка Цвета од Неготино. Двата града најголеми ривали, но нивната љубов во тоа време ги споила и роднините и градовите, а откако се во домот, со нивната позитивна енергија ги споиле и станарите во старечкиот дом Мери Терезиева. Бевме учители заедно. Заедно. И знаете како? Не се вљубивме еден у друг у иста училница, ама у иста школа да. И така. Имаше ли проблеми што едниот е од Неготино, другиот од Кавадарци? Кој имаше поголем проблем? Тетка Цвета или вие? Па немавме проблем, нити кај роднините, родителите, нити кај луѓето. И верувајте ни, во Неготино и Кавадарци овака претставувавме како случај за пример. Еве бе, може да се живее, може еден Турчин со Македонка. На гости дојдоа Вера, Костадинка и Васка од домот Мајка Тереза, неразделни пријателки, вредни и креативни, од парче волница прават вистинска магија, од облека до украси. Со посебен мерак раскажаа како живеат, дека им е убаво во домот и секако раскажаа за нивните животни приказни. Јас работев како камионџија и 10 години, од 76-та до 86-та, и превезував, ете, цементо, пример, тие такви работи, и низ Југославија одев, и прва жена на тешко возило. И како беше? Па супер! Ја, види, тај... Значи, вие сакате предизвици? Де е тоа? Јас сакам предизвици кои што за машки се работи. Значи ги побивте мажите подобро? Нормално. Ја, види, казни, ја у 10 години само две казни до три имам прекршок направен. Но не само да се преживее тука, и на старост човек може да се заљуби. Има многу емоции во старечкиот дом. А љубов има ли? Се случуваат ли љубови? Е, ајде, ова збори. Има ли некоја љубов? Склучена ли е некоја љубов? Освен што работите, емоции, љубов имате? Па, има, има. Е, па, како што гледаме ние, некои, не се може сите да бидат на тоа да гледаат. Значи, би можело, нели, решиле тој корак да го направат. Ако се сами луѓето, нека си одат убаво во дом. Оти многу е лошо да бидеш сам човек во четири ѕида. Нашите нови пријатели не поздравија и испратија со порака дека не треба да се плашите од староста, туку да бидете активни и да се дружите сите, без разлика на годините.